почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани на Куманово, дозволете ми денеска да претставам неколку проекти кои што ги имаме во нашата програма, со која што се претставуваме на овие парламентарни избори кои што ќе се одржат на 11 декември. Најпрво, во рамки на мегапроектот за набавка на апарати за сите здравствени установи во државата, медицински апарати, во вредност од 33 милиони евра за целата држава, предвидено е набавка на апарати за општата болница во Куманово. Предвидено е набавка на апарати во вредност од над 900.000 евра. Во рамки на овој проект предвидено е, помеѓу другите апарати, набавка на нов мамограф, со кој што ќе се замени стариот мамограф кој што е стар веќе 30-тина години, кој што е дотраен и кој што е аналоген, со нов дигитален мамограф, кој што ќе биде ставен во функција на сите жени во Куманово и во поширокиот регион, имајќи предвид дека ракот на дојка е најчесто малигно заболување кај жените. И од тој аспект констатиравме дека има сериозна потреба за обнова на оваа апаратура која што ја имало во општата болница во Куманово, но е веќе застарена и премногу искористена. Исто така, во рамки на овој огромен проект за набавка на опрема, ќе се набават и други апарати, како што се дигитални ренгени, како повеќе типови на ехо апарати, опрема во делот на гинекологијата, колоноскопија и така натаму. Значи, опрема која што беше побарана од страна на сите оделенија во рамки на општата болница во Куманово, односно опрема која што е неопходна за сериозно подигнување на квалитетот на услуги што се даваат во оваа здравствена установа. Исто така, дозволете ми уште еднаш да објавам дека во Куманово почнуваме со изградба на нов ургентен центар. Веќе процедурите се сите завршени и многу скоро ќе започнеме со реализација на она што ни е ветено во програмата, а тоа е изградба на нов ургентен центар за општата болница Куманово, со што сериозно ќе се подигне нивото на целата општа болница во Куманово. И последен проект од делот на здравството, кој што сакам денеска да го објавам, се однесува на комплетна реконструкција на оделот за физикална терапија во рамки на општата болница Куманово, по примерот на неодамна реконструираниот оддел за физикална терапија во градската општа болница 8 септември во Скопје. Ова е исто така сериозна инвестиција, која што ќе овозможи на овие пациенти кои што им е потребна ваков тип на услуга, таа услуга да ја добиваат во сериозно подобрени инфраструктурни услови и со нова и современа опрема.